Триесетина земјоделци од селото Дулица, општина Македонска Каменица, кои пријавија штети од невремето на Илинден, односно на 2 август годинава, ќе бидат обештетени од страна на општината. Васко Десподовски, портпаролот на општина Македонска Каменица, вели дека комисијата која излегла на терен проценила дека невремето направило штета на земјоделските култури од 400.000 денари. Општините имаат право да ги обештетат земјоделците до 30%, со што од буџетот ќе бидат издвоени околу 130.000 денари. Десподовски вели дека предлог одлуката за обештетување на 30 земјоделци од Дулица ќе биде ставена на дневен ред на седница на Советот во октомври. Што се однесува за големите штети кои ги направи градот во Македонска Каменица во текот на мај, за овие штети треба да се изјасни државата. Околу 140 земјоделци тогаш пријавија големи штети на овошните насади, но и на раноградинарските производи. Оштета имаме направено на пластениците 100 на 100, на овоштарство, градинарство, се е на нула. И плус имаме и соларно оштетено, искршени панели, цевки. Дали вие имате направено проценка отприлика колку е штетата на вашите производи? Па да, отприлика проценка направено имаме само за пластениците са 2000 евра, а плус со онова градинарство, овоштарство, тоа не сме правили проценка, еднаш ќе правиме, ќе видиме која ќе е количината. Според направените проценки, штетите изнесуваат околу 5 милиони денари или 85.000 евра. Општината потребните документи ги има доставено до надлежните државни институции, од каде се чека одговор за обештетување на земјоделците. Обештетување сѐ уште чекаат и фирмите и општините од источниот регион, кои имаа штети од поплавите пред две години.